Со потпишувањето на договорот за соработка меѓу партнерите во Средното општинско училиште Љупчо Сантов започна проектот АР Еду, едукативен модул со проширена реалност, развој и имплементација на иновативни ИКТ базирани основни алатки во СТЕМ ориентираните училишни предмети. Проектот е во вредност од над 130.000 евра, а е финансиран од Еразмус Плюс програмата, акција Стратешко партнерство за образование, соработка за иновации и размена на добри практики. Проектот има за цел да ги зајакне вештините и компетенциите на наставниците за користење на отворените образовни ресурси во секојдневните часови и да воспостави вмрежување на наставниците од Еразмус Плюс. Ќе се реализира во соработка со седум проектни партнери од три држави: Македонија, Бугарија и Хрватска. Од Македонија се Здружението Локална акциона група од Кочани како лидер партнер, Средното општинско училиште Љупчо Сантов и компанијата Течконет. Од Република Бугарија учествуваат Здружението Центар за одржливост и економски развој и Професионалната гимназија за економија и менаџмент од градот Пазарџик. Од Хрватска пак се вклучени општината Лудбрег и Средното училиште од овој град. Проектот промовира нова дигитален период во однос на наставата за учење. Тоа ќе овозможи нов професионален развој и нов светоглед на нашиот наставен кадар. Тоа ќе значат нови содржини на нашите ученици кои што ќе бидат вклучени на директно или индиректно во активностите на овој проект и како мала награда за целокупната таа активност ќе имат можност да ја има таа мобилност да се движат во регионите на нашите партнерски организации во Хрватска и во Бугарија, каде што ќе се запознаат со начинот и на наставата во таквите организации, во училишта, како и со тоа каде сме ние, а каде се членките на Европската Унија. Со реализацијата на проектот ќе се овозможи развивање софтвер за проширена реалност како нов, поинтересен начин на кој учениците на некласичен начин ќе изучуваат предмети поврзани со науката, инженерството, техниката и математиката. Во рамки на проектот планирани се и четири меѓународни средби, две обуки на наставниците од средните училишта за користење на едукативниот модел и една петдневна размена на групи ученици од Македонија, Бугарија и Хрватска.